Добар ден, прво издание на дневникот на Канал Плюс. Еве кој настани го одбележа денот. Католиците денес го слават Божик, православните Свети Спиридон, заштитник на занечиите. Советот на Општина Македонска Каменица го усвои буџетот за 2016 година. Основниот буџет изнесува 230 милиони денари, во најголем дел планирани за инфраструктурен развој. Со ваучери од по 6000 денари наградени се најдобрите ученици од Средното електромашинско училиште Колен Ектенин во Штип. Почнуваме празнично. Католичките верници и дел од православните христијани кои се водат според Грегоријанскиот календар денес го одбележуваат раѓањето Христово Божик. Празникот на Христовото раѓање на католиците им го честита градоначалникот на Штип Илчо Захариев со желба за лична среќа, многу здравје и успеси. Големиот празник на верниците го честита и отец Тони Ангелов од храмот Свето Благовештение во Штип. На сите кои го слават Божик според Грегоријански календар, им посакувам срекни, радосни и благословени Божикни и новогодишни празници. Христос се роди! Градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитров на последната седница на Советот се обрати пред советниците. Димитров ги представи реализираните инфраструктурни проекти во текот на 2015 година, кои придонеле за осовременување на градот и подобрување на условите за живење на кочанчани. Димитров зборуваше и за идните проекти на Општинската управа. Градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски во своето обраќање пред членовите на Советот на Општина Кочани ги сумираше резултатите од сработеното во годината која изминува, посебно на планот на инфраструктурните потреби и проблеми на граѓаните, со што се предонесе за осовременување на градот и населените места. Еден од нив, доста успешен, е проектот за реновирање и модернизација на системот за улично осветлување. Со него, 2608 главно живини светилки во градот и делумно во селата се заменија со моментно најдобрата достапна технологија за осветлување во светот. На нови 90 на столбови во центарот на градот, во трговскиот центар и на важните сообраќајници додадовме дополнителни светилки за поголема осветленост на тие места. Поставивме нови 150 LED светилки на места каде што досега немаше никакво осветлување. Така, во моментот на сите улици и патишта, јавни места и површини во Кочани, осветленоста е подобрена во просек за 50%, а потрошувачката на електрична енергија е намалена за повеќе од 60%. За изградбата на капитални проекти, меѓу кои секако најзначајно место има акумулацијата речени на Ризарска река, Димитровски истакна. Според тендерската документација, браната треба да биде издигната до 2021 година. Вкупната вредност на овој проект е проценета на 27,3 милиони евра само за браната. Влезот на овој свеж капитал во значајна мера ќе придонесе за подобрување на економската состојба во Кочани и регионот. На терен е завршено пробивањето на патот со пропусти и дренажи, за што од владата на Република Македонија се наменети 3 милиони евра. Со проектот е предвидено изградба на подпорни зидови во должина од 840 метри. Патот ќе биде со коловозна ширина од 4,5 метри, со банкини и асфалт. Со акумулацијата речен, ќе се реши проблемот на водоснабдувањето на околу 90.000 жители од Кочани, Виница и микрорегионот во Кочанско поле. Градоначалникот Ратко Димитровски во денешното годишно обраќање пред членовите на Советот за задачите и врските кои стојат пред општината во 2016 година истакна. Во 2015 година имавме и добри и тешки моменти, но со заедничко настојување верувам дека 2016 може и мора да биде уште поуспешна. Настојувањето за подобрување на стандардот на живење и надминување на политичките, етничките или други разлики, интересот на граѓаните за повисок квалитет на живење
и поубава иднина на луѓето остануваат наша главна примерна определба. Отворени сме за диалог, демократски потези, соработка заради подобрата иднина на нашата заедница, на нашата општина. Почитувајќи ги принципите на отвореност, партиципативност, отчетност и самоотговорност, остануваме приврзаници на одговорната и ефективна локална власт, на која задоволните граѓани и се на прво место. На крајот од обраќањето, градоначалникот Димитровски на членовите на Советот на Општина Кочани име честиташе новата 2016 година со желби за здравје, успех, берикет, убави семејни моменти и многу поводи за радост. Пред празнично денес новогодишни пакетчиња добија децата кои се на лекување во клиничката болница во Штип. Се работи за хуман гест на локалниот клуб на младите од СДСМ Штип. Нашата главна цел беше на овие дечиња да ја подариме новогодишни пакетчиња со цел да ја покажеме дека ние се грижиме за нив. Нашата цел е да ја посакаме многу среќа, здрави и безгранично детство. Воено ќе искористам само шансата и приликата на сите граѓани да ја честитам новата година и божикните празници, да имат многу здравје, да имат среќа, мир и берикет во семејствата. Подароци денес добија и пензионерите во Штип. Сдруженијето на пензионерите го посетија представници од Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН Штип. Значи денес сме овде за да ги поздравиме пензионерите на општина Штип, да им посакаме многу здравје, веселби во новата година, воено да им поклониме некој скромен подарок, кој што се надаваме дека позитивно ќе биде прифатен од нивна страна. Да, секако ова ќе прерасне во традиција. Се со цел да им се заблагодариме за сето оно што тие го сториле и створиле за нас. Да, за нас значи многу тоа, пензионерите, бидејќи ние имаме некоја опрема, меѓутоа има стари, од тоа остарело нешто, со во сеја што го добиме, ќе направиме обнова на тие реквизити што ги користат шах, табла и тоа. И мислам дека е многу фина работа и во еднина и други така да донират, што ќе биде за Сдруженијето на пензионерите голема помош. Кампања за заштита на младите од пиротехнички средства спроведе Министерството за внатрешни работи, односно Советодавната група граѓани во Делчево. Обуката за штетните ефекти од пиротехничките средства детално ќе им бидат предочени на учениците. Заштита на најмалите од употреба на пиротехнички средства и оневозможување да настанат повреди е насловена кампањата која спроведува Министерството за внатрешни работи преку секторот за внатрешни работи Штип и одделите за превенција во полициските станици. Советодавната група на граѓани во Делчево е само едно тело кое служи ваквите заштитни кампањи да се пренесат до надлежните институции, а тие пак понатаму преку своји едукативни предавања да допрат до слухот на младите лица. Во рамки на проектот соработка помеѓу полицијата и локалното население, имплементирано страна на ОПС мисијата во Скопје, преку одделените за соработка со полиција и локалното население, денеска Советодавната граѓанска група на Општина Делчево одржа состанок со следниот дневен ред, тема превенција од употреба на пиротехнички средства, односно петарди. При тоа беа изнесени одредени презентации од страна на самостојниот инспектор за превенција при Регионален центар за гранични работи Исток Милчо Станојковски, помошник командир за јавен ред и мир и превенција во полициска станица од општа надлежност Делчево Виолета Илиевска и господинот Крум Николовски, раководител на инспекторатот при единица на локална самоуправа. Петардите и другите пиротехнички средства кои во најголема мера се користат пред и за време на новогодишните празници, а кои навидум изгледаат безопасни, сепак представуваат голема опасност по здравјето и животот на оние кои што ги употребуваат. Затоа надлежните апелираат да не се употребуваат петарди и да не се врши нивна незаконска препродажба. Еве, се ближат новогодишни и божични празници, користиме прилика посебно младите да не употребуваат пиротехника, а лицата кои што поседуваат угостителски објекти навремено да извадат своји дозволи и со овластени лица кои што се обучени да ракуваат со пиротехника да го сторат тоа за време на новогодишните и божичните празници.
За непочитување на овие забрани следуваат парични казни. За пукање петарди, казната изнесува од 200 до 500 евра, додека пак продажбата представува кривично дело за кое е предвидена парична или казна затвор до 3 години. Советот на Општина Македонска Каменица го усвои буџетот за 2016 година. Основниот буџет изнесува 230 милиони денари, кои во најголем дел ќе бидат наменети за инфраструктурен развој на Општината, но и изградба на неколку капитални објекти. Со буџетот околу 230 милиони денари, Општина Македонска Каменица во наредната 2016 година предвидува инвестиции за инфраструктурен развој на Општината, како и изградба на неколку капитални објекти. Во рамки на 34-та седница на Советот на оваа општина беше усвоен буџетот за 2016 година, како и програмите за работа на невладините организации, Сдруженија на граѓани и спортски клубови. Основниот буџет на Македонска Каменица за наредната година изнесува близу 3,7 милиони евра. Од овие средства, рекорден буџет од околу 6 милиони денари е предвиден за работата на невладините организации, Сдруженијата на граѓани, како и локалните спортски клубови. Најголем дел од овие средства, 2,7 милиони денари, ќе бидат наменети за културно информативниот центар Романса, додека фудбалскиот клуб САС од Македонска Каменица ќе добие 1,2 милиони денари. Советот изгласа и финансиска подршка за ракометниот клуб Астраспорт, кошаркарскиот клуб Баскет Камрудник САСА, Сдруженијето на лица со посебни потреби Порака, Еколошкото друштво Здравец, Сдруженијето на граѓани СОС Бубамара, како и уште неколку сдруженија на граѓани и невладени организации. На седницата на Советот беа донесени одлуки за прекугранична соработка, односно за аплицирање на ИПА програмата во партнерство со Општината Белица Бугарија. Општината Македонска Каменица на овој повик од ИПА програмата ќе аплицира за проект за енергетска ефикасност и со проект за отворање на бизнес инкубатор. Тројцата најдобри средношколци од Средното општинско училиште Колен Ехтенин ги добијава учерите од 6.000 денари. По иницијатива на Советот на млади на Општина Штип, за прв пат Општината ги наградува најуспешните ученици. Тројцата најдобри средношколци од Средното општинско училиште Колен Ехтенин Штип денес ги добијава учерите во вредност од 6.000 денари, кои ги доделува Советот на млади при Општина Штип за постигнатиот одличен успех и вклученоста во неформалното образование. Па благодарение на огласот кој што беше отворен и на кој што може да се пријават сите средношколци кои што се заинтересирани, и од сите пријави ова беа тројцата средношколци кои што имаа најдобар успех и според правилникот кој што беше изготвен за бодување, тие ги добија максималните бодови. Морам да кажам дека тројцата се со одличен успех во сите години и исто така имаат сертификати, наши македонски сертификати добиено од неформално образование, исто така имаат добиено сертификати меѓународни странски сертификати. Оваа скромна, но вредна награда за добитниците значи стимул и мотивација за повеќе успеси понатаму. Најпрво сакам да се заблагодарам на Совет на млади, кој што го објави овој конкурс и не мотивираше нас учениците за достигнување на поголеми успеси како во формалното, така и во неформалното образование. Јас како одличен ученик во Средното општинско училиште Колен Ехтенин имам учествувано на повеќе надпревари како што се по математика, исто така и проекти како што се мултиетничка интеграција, размена со деца во Швейцарија, потоа проект против семено насилство, а истовремено исто така сум и активен и успешен спортист, со што уште еднаш се докажува дека спортот и училиштето се добра комбинација и се надевам дека ќе мотивираме наредните генерации понатаму да продолжат со напорна работа, бидејќи на крајот трудот секогаш се исплаќа. Сакам најпрво да се заблагодарам на Советот на млади, бидејќи јас и моите соученици бевме избрани како најталентирани средношколци. Сум учествувал на многу надпревари, проекти, обуки, семинари и сакам да ги мотивирам и останатите средношколци да учествуваат и да го одберат патот кон успехот. Чест ми што сум дел од ваков проект организиран од страна на Советот на млади. Овде сум пред се поради желбата за постигнување на подобри резултати, како во успехот на образованието, така и во учеството на различни надпревари, како и во различни проекти. Еден таков проект кој што за сите нас беше значаен е проектот за мултиетничка интеграција, кој што се одржа во Швейцарија во Тројен. И пораката од овој проект е дека сите сме еднакви без разлика на националноста и на верата. Слични вакви проекти организира и Советот на млади и уште многу други од различни типови. Инаку за наредната година се уште се селектира во кое средно училиште ќе бидат доделени награди на најдобрите средношколци. На седмиот Еко Самит наградени се училиштата и градинките каде најмногу се внимавало на исполнување на еко стандардите. Почанското училиште Раде Кратовче ги објави активностите на еколошки план.
На седмиот еко самит кој се одржа во Организација на Сдруженијето на Едукација, Комуникација и Консалтинг ОХО, кој се спроведува во сите градинки, основни и средни училишта во државата, беа доделени наградите кои воедно представуваат сертификати за исполнување еко стандарди во работата на училиштата и градинките. Според критериумите на конкурсот како да се стане еко училиште, годинава беа доделени 32 апликации за зелено знаме, меѓу кои училишта по пети пат се најде и Кочанското основно училиште Раде Кратовче, кое пред присутните на еко самитот ги презентираше спроведените еко активности. На денешниот самит бевме поканите да ја презентираме нашата приказна која трае веќе 10 години еко училиште, каде што ги представивме нашите досегашни активности во делот на кампањи, истражувања, правени прирачници, изработки, рециклирани материјали, учеството на екокампови, на меѓународни конференции, сето на кое што го имавме направено во изминатите 10 години, со што покажавме дека заштитата на животната средина во нашето училиште ја имаме усвоено на една највисок степен, како во делот на едукација, така во делот на управување и раководење со училиштето. Според податоците од анкетниот лист, училиштата и градинките во однос на минатата година заштедели 12,6% вода, 2,86% струја и 11,44% нафта. Најмалку 14 луѓе загинаа во нетипичните бури и торнадата што ги зафатија јужните делови на САД. Во невремето повредени се десетици луѓе, а уништени се и десетици автомобили, домови и објекти во изградба. Поради бурите, илјадници домакинства од Мисисипи до Мичиген останаа без електрична енергија. Од Алабама до Њујорк, температурите на воздухот на бадниковата вечер се искачија на 20 степени Целзиусови. Во Њујорк измерени се рекордни 22,2 степени, што е највисока температура од 1871 година. Во Вашингтон беа измерени 21,5 степени, а во Норфолк во Вирџинија 28 степени Целзиусови. Смогот предизвика на меѓународниот аеродром во Пекинг да се откажат или да доцнат 226 лета. Видливоста на аеродромот е само 600 до 800 метри. Заради смогот во главниот град на Кина е прогласен втор портокалов степен на еколошка закана и властите ги предупредуваат жителите што пократко да остануваат на отворено и да носат специјални маски за дишење кога излегуваат на улица. Загадувањето на воздухот се следи дури во метрото, каде заради намалена видливост во тунелите, возовите се принудени да ја намалат брзината на движење. Познато е дека Исламска држава мощно добро заработува од своите активности, но малко е познато колкава е платата на борците кои се наоѓаат на низиниот платен список. Исламистите изминатата година најмногу заработиле од гравежи и продажба на нафта, која представува главен извор за финансирање. Исламска држава заработува речиси 900 милиони долари годишно, а две третини од тие пари одат на воените активности. На странците кои се приклучуваат кон калифатот годишно одат меѓу 200 до 250 милиони долари. Околу 20 милиони долари секој месец се трошат на борци во првите редови на фронтот, за кои се предпоставува дека ги има околу 30 000. Според извештајот, Исламска држава неделно само за муниција троши околу 1 милион долари, додека на различни други воени активности оди најмалку уште 1 милион. Од друга страна, нафта имаат во неограничени количини и е целосно бесплатна. Македонскиот вундеркинд во боречките спортови Кристијан Воденски избран за дете фајтер на годината во Германија. Оваа титула му ја додели специализираната веб страница за боречки вештини German Fight News, која го избра 10-годишното македонче за борец на годината за деца во Германија. Успесите на сестраниот спортист кој што живее со семејството во Германија, а одбрана настапува за Македонија и покрај понудите да добие германски пасош, го привлекува вниманието на новинарите од порталот German Fight News. Во текстот кој што посебно му беше посветен на младиот Кико се вели дека чудото од дете во боречки вештини е добитник на овогодишната титула борец на годината и дека припаѓа на светската елита во неговата класа. Покрај многобројните национални и меѓународни титули, малиот борец исто така беше успешен и во Нага, престижната титула што е освои во Германија, во Монако и Нага Европа во Париз. Тој припаѓа на светската елита во овој спорт меѓу децата, а таквите може да се изборат на прсти, се вели во текстот на овој портал.
Инаку Кристијан Воденски предходно има добиено и плакета за успешната сезона во борење, грчко-римски стил, во која нема пораз во целото првенство, бранејќи ги боите на Грисхајм. Покрај споменатите титули во граплинг, бразилско джиу-джицу, малиот Кико има титули и национален првак и во други боречки вештини како кикбокс, таеквондо, а измината весен тој почна да се натреварува и во бокс. Се е подготвено за големиот кошаркарски спектакал во Делчево, во рамки на првата женска кошаркарска лига, во салата на Средното општинско училиште Методе Митевски Брицо, во Делчево ќе се сретнат второпласираниот тим на табелат, женскиот кошаркарски клуб Клубски и првопласираната екипа Тимот на Барел. По четирите победи во низа на женскиот кошаркарски клуб Клубски, тренерот Лјупчо Петровски очекува позитивен резултат од овој натпревар, па затоа ја повикува спортската јавност во Делчево да проследи еден возбудлив кошаркарски женски натпревар. Еве, после четирите последователни победи во првата кошаркарска лига на Македонија, значи кошаркарскиот клуб Клубски Патриот се искачи на втората позиција на табелата во првата кошаркарска лига на Македонија. И еве во недела го играме дербито со шампионот Бадел, значи надпревар во кој што делчевската публика треба да се собере во што поголем број и да дојде да биде една предновогодишна, значи атмосфера во која што двете екипи ќе им пружат едно задоволство да може да бидат присутни на еден дерби надпревар кој ќе изобилува со многу кошеви, со многу неизвестности. Ние како клуб се надеваме дека ќе успееме да ги победиме кошаркарките на Бадел и со тоа да ја најавиме нашиот поход кон освојување на титулата и освојување на Купот на Македонија. Инаку ветер во грб тимот на Клубски деновиве доби со подпишувањето на новиот договор со спонзорот Патриот. Од сега па натаму тимот од Делчево ќе го носи името женски кошаркарски клуб Клубски Патриот. Иако до почетокот на втората фаза во Лигата на шампионките, за ракометарките на ЖРК Вардар има повеќе од две седмици. Сепак од вчера во продажба се пуштени влезниците за првиот меч на домашен терен. Првиот надпревар македонските шампионки ќе го одиграт пред својата публика во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје, а противник е романската екипа Букурешт. Надпреварот е закажан за 9 јануари 2016 година со почеток од 17 часот и 30 минути. Ова е се во првиот дневник. Повторно гледајте не во 20 часот. Ви благодариме за вниманието.